Правилникот на регионалната телевизија одва ке гледате бројот на туристи зголемен за 15,8% во првите 8 месеци во однос на лани. МЕПСО ја модернизираше опремата пред грејната сезона. Отпочна со реализација едукативната кампања «Безбедноста е најважна лекција». Завршува кампањата од полноќ молк пред неделните локални избори. Молкот започнува од полноќ, но денеска партиите и кандидатите беа на терен. Во Дневникот ве информираме за нивните завршни пресконференции. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив и денеска изборна вести од светот и спортот. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на туристите во август 2017 година изнесува 188.758, а бројот на ноќевањата изнесува 766.844. Бројот на туристите во август 2017 година во однос на август 2016 година е зголемен за 20,4%. А бројот на ноќевањата е зголемен за 10,4%. Бројот на домашните туристи во август 2017 година во однос на август 2016 година е зголемен за 3,4%, а бројот на странските туристи е зголемен за 46,5%. Бројот на ноќевањата на домашните туристи во август 2017 година во однос на август 2016 година е зголемен за 1,6%, а бројот на ноќевањата на странските туристи е зголемен за 41,9%. Во периодот јануари-август 2017 година, во однос на истиот период од претходната година, бројот на туристите е зголемен за 15,8%, и тоа кај домашните туристи има зголемување за 6,6%, а кај странските има зголемување за 22,7%. Во периодот јануари-август 2017 година, во однос на истиот период од претходната година, бројот на ноќевањата е зголемен за 11,3%, и тоа кај домашните туристи има зголемување за 4,4%, а кај странските има зголемување за 22,6%. Најбројни, односно 21.093 туристи биле од Турција, потоа 5.926 од Полска, 4.316 од Романија, 3.739 од Грција, 3.470 од Бугарија и 3.257 од Германија. Најпосетувани биле езерските места и градот Скопје, а туристите најчесто престојувале во хотели со 4 звезди. МЕПСО изврши ревитализација на високонапонска опрема во 110 киловолтната трансформаторска станица Струга и со тоа го зголеми нивото на доверливост и сигурност во снабдување со квалитетна електрична енергија во Струшкиот регион за престојната зимска сезона, објави денеска компанијата. Стручните лица од МЕПСО во периодот од 18 септември до 12 октомври извршиле промена на прекинувачи кои што биле во експлоатација 30-тина години, велат од компанијата. Тие додаваат дека се монтирани два нови прекинувачи со што е зголемена доверливоста на електропреносниот систем и со тоа за престојната грејна сезона е сведен на минимум ризикот од испади и дефекти. Воедно беа заменети со нови 6 мерни напонски трансформатори во постројката, а извршени се и градежни работи во полињата каде што е поставена примарната опрема. Во процесот на ревитализација на опремата на оваа трафостаница, МЕПСО вложи околу 100.000 евра. Од МЕПСО додаваа дека ревитализацијата на високонапонската опрема во трафостаницата Струга е дел од тековните активности за модернизација на постојките од преносната мрежа. За овој период МЕПСО лани во октомври набави високонапонска опрема во вредност од 1,87 милиони евра, што е дел од заемот од Европската банка за обнова и развој во југозападниот дел на земја. Во рамки на своите приоритети, стручните тимови на МЕПСО се ангажирани на ревитализација на трансформаторската станица со Сопотница во близина на Демир Хисар и во трансформаторската станица Битола 1, процес што е планирано да заврши до 10 ноември годинава. Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата Охрид согласно програмата за работа за 2017 година започна со едукативната кампања «Безбедноста е најважна лекција».
Во основното училиште Григор Приличев на средбата со учениците од трето одделение присуствуваше униформиран полициски службеник од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај од Охрид, кој низ разговор со учениците ги запозна со основните сообраќајни правила и прописи. Отпочна со реализација едукативната кампања «Безбедноста е најважна лекција во основните училишта». Кампањата, како што информира председателот на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патишта Охрид, Стефан Димовски, ќе се реализира во текот на овој месец, заедно со учениците од трето одделение. Ке ги посетиме сите основни училишта, каде со трето одделенците ќе оствариме ваков интерактивен час во кој што ќе ги запознаеме за најважните правила кои што децата, нашата иднина, нашите најмлади треба да ги почитуваат со цел да бидат безбедни во сообраќајот, да се грижат за својата безбедност, а на тој начин и да се грижат и за безбедноста на сите други учесници во сообраќајот. Посебно внимание посветуваме на најмладите, бидејќи истите треба да се запознаат со правилата и прописите и да се придржуваат до нив, бидејќи само на тој начин ќе имаме младина која што ќе биде многу свесна и одговорна во своето учество во сообраќајот, додава Димовски. Денеска научивме многу за сообраќајот и за многу. Часот беше многу интересен. Треба да се помине на улица кога имат на пешачки трен. Научив дека треба да премвиш пешачки само на пешачки премин и мораш да гледаш лево-десно и да пазиш кога возиш велосипеди, мотори и коли. Едукацијата ќе биде еден импулс кон издигнување на сообраќајно-техничката култура кај најмладите и во таа насока кон подигнување на степенот на безбедност во сообраќајот. Оваа активност беше остварена во соработка со полициските службеници од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај. На трето деленците им беше поделена и сообраќајно-едукативна брошура, сообраќајна лектира во која илустративно се поместени неколку основни правила и прописи за безбедно учество во сообраќајот. Вечерва точно на полнок завршува изборната кампања за локалните избори кои ќе се одржат во недела на 15 октомври. Од полнок започнува изборниот молк. Утре, сабота, ден пред изборите, гласаат болните и изнемоштени лица, затворениците и лицата во притвор. На полнок завршува 20-дневната изборна кампања и почнува молкот пред локалните избори во недела. Коалицијата Живот во Македонија, предводена од СДСМ, ќе заокружи кампањата со средби со граѓани во Дебрце и Вевчани и со митинзи во Струга и Охрид. Карвенот на Коалицијата за подобра Македонија, предводен од ВМРО-ДПМНЕ, ќе има завршен митинг во Скопје. Демократската унија за интеграција ќе има финални средби со граѓани во повеќе општини. Движењето БЕСА организира средба со граѓани во Чаир. Гласањето во недела на 15 октомври почнува во 7 и ќе трае до 19 часот. Локалните избори ќе се спроведат на 3480 избирачки места во 80 општини и во градот Скопје. Во сабота, ден пред изборите, гласаат болни и изнемоштени лица, затвореници и лицата во притвор. Право на глас на предстојните локални избори имаат 1.814.644 гласачи. Во изводот од избирачкиот список се запишани 1.735.682 гласачи, 77.071 избирач се и на привремена работа или престој во странство. 1.882 за време на изборите се на издржување на казна затвор или се во притвор, а 9 гласачи се запишани како внатрешно раселени лица. На шестите локални избори во Македонија учествуваат кандидати за градоначалници и советници од 19 партии и коалиции, а 64 се од групи избирачи. Вториот круг од изборите е закажан две недели подоцна, на 29 октомври. Изборите на 15 октомври се шести локални избори во Македонија. Вечерва завршува изборната кампања. Партиите и кандидатите за градоначалници ги финишираат своите активности. Завршна пресконференција денеска имаше кандидатот за градоначалник од СДСМ Јован Стојановски, во која тој ја побара поддршката од граѓаните за да го направи Охрид општина за сите. Драги охриѓани, нема поважна мисија од тоа Охрид да го направиме општина за сите граѓани. Првиот чекор е создавање на инфраструктура за сите.
градиме одговорно, квалитетно и домаќински, за секој граѓанин да добие решение кое ќе му го подобри животот во неговата средина. Нема ништо поважно од здравјето на луѓето. Затоа наш приоритет е обезбедување на чиста и здрава вода за пиење и чист воздух. Се обрзавме постојано и навремено да ги чистиме депониите и каналите, да вложуваме во колекторски системи, пречистителни станици, регионални фабрики за отпад и енергетски ефикасни објекти. Парите ги враќаме кај граѓаните. Соработуваме со бизнисмените, заедно ги креираме плановите за поефикасен локален економски развој, преку соработка со фирмите, обезбедуваме сигурна пракса за младите, ги насочуваме во професионалната кариера. Создаваме отворена и услужна општина за сите. Обезбедуваме пријатни детски градинки, чисти и загреани училишта. Обезбедуваме поддршка и помош за најзагрозените семејства и за лицата со посебни потреби. Ги вклучуваме граѓаните во креирањето на буџетот, во носењето одлуки и во контролата на власта. Мои Охриѓани, во недела стоите пред најважниот избор од кој зависи иднината на Охрид, а и нашата иднина. Ве повикувам храбро, достоинствено и одлучно сите заедно да излеземе и да го дадеме својот глас за подобар Охрид. Охрид го заслужува тоа, вие го заслужувате тоа. Охрид не може и не смее повеќе да биде заложник и да тапка во место. Со заокружување на бројот 19, вие имате моќта да изберете живот во Охрид за сите. Одлуката е лесна, придружете ни се. Јас, вие, сите заедно, во недела да му ја вратиме слободата на Охрид. Заедно да донесеме во Охрид живот за сите. Уредувањето на просторот и негово планирање во дослух со граѓаните креира пософистициран лик на општината и овозможува нејзино правилно просторно искористување, рече денеска кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМН Митко Тилевски. Во таа насока тој најави неколку проекти и мерки за заштита на Охридското езеро и подобра животна средина. Рехабилитација и надградба на колекторскиот систем. Изградба на пречистителна станица и фекална канализација во Тарпејца. Изградба на канализациона мрежа и пречистителна станица за отпадни води во Тарпејца, општина Охрид. Согласно местоположбата на Тарпејца ќе се изгради посебна пречистителна станица и канализациона мрежа со цел да се надмине проблемот на третирањето на отпадните води. Рехабилитација, реконструкција и доградба на канализационната мрежа за собирање на отпадните води во Охридскиот регион. Со цел заштита на водите во Охридското езеро, изготвена е студија за изводливост од врвни експерти и утврдени се приоритетните активности. Согласно утврдената динамика на приоритет, ќе се преземаат активности за изградба на резервар за првично собирање на отпадните води на брегот на езерото и ќе се создадат услови за почеток на санација на првичните 31 км од канализационната мрежа на примарниот колекторски систем, воведувајќи нова технологија без ископ. Надградба на пречистителната станица за отпадни води во Враништа и проширување на колекторскиот систем на Охридското езеро. Изградба на марина. Ревитализација на студентишко блато, уредување на плажи. Проект за финансирање кампања за почистград, за подигање на свест, за чување на обществените добра, за заштита на човековата средина. Имплементирање на мали инфраструктурни проекти за локалните заедници во насока на заштита на езерото. Мерка 1:10. За секое пресечено дрво во централното градско подрачје, пред добивање на решение од Комисијата за преземање на мерки и активности за отстранување на дрва на подрачјето на Општина Охрид, а кои представуваат опасност по имотот и животот на граѓаните, да се задолжи барателот да обезбеди и да засади 10 нови дрвца. Уредување на просторот околу вулканот Косел. Реконструкција на речното корето на реката Сушица. Одбележување на значени еколошки датуми. Имам визија за Охрид. Имам тим околу себе со пон капацитет. И затоа нека бројот 13 биде единствениот избор за вистински сјај на Охрид.
Развојот на Охрид да биде со максимална употреба на паметните технологии, предвидува СДСМ со програмата за локалните избори. Како што истакна кандидатот за советник од коалицијата Филип Јовановски, нивна цел е Охрид да биде отворена и услужна општина за сите. Наша цел е Охрид да биде отворена и услужна општина за сите. Граѓаните да добиваат побрзи и поквалитетни услуги од јавната администрација. Затоа предвидуваме развојот на Охрид да биде со максимална употреба на паметните технологии. Паметниот урбанистички развој на градот обезбедува максимален квалитет на живот со минимално трошење на ресурсите. Сето тоа го правиме со користење на информацијски технологии со кои ќе се воспостават современи одржливи форми на комуникација и мобилност. Најпрво создаваме институционална рамка за паметен урбан развој на градот. Воспоставуваме канцеларија за координација на сите градски услужни дејности, сите услуги да се добиваат од едно место. За соодветен урбанистички развој ќе се ангажираат еминентни стручњаци од сферата на урбанизмот и архитектурата, од земјата и од странство, а ќе се објавуваат и јавни урбанистички и архитектонски конкурси. Посебен дел во организирањето на паметниот урбан развој има проектот за воведување на географски информацијски систем. Со неговата имплементација излегуваме во пресред на потребата на граѓаните од побрза, подобра и поефикасна одлука од страна на општинската администрација за подобрување на услугите и намалување на трошоците. Системот ќе содржи географски лоцирани бази на податоци на територијата на општина Охрид, кои ќе бидат подобрени за користење на главните сфери на интерес и различни намени. Системот ќе содржи дигитализирани податоци за урбаните единици, улици, градежни парцели, подземен катастар, комерцијални објекти и транспорт. Локалната самоуправа овие податоци ќе ги користи за управување со земјиштето, имотната собственост, наплатата на таксите и други услуги, додека јавните предпријатија за управување со инсталациите, објектите, услугите и наплатата. Создаваме отворена, достапна и услужна општина за сите. Завршна пресконференција одржа и кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМН Митко Тилевски и носителот на листата за советници Кирил Пецаков. Двајцата ги повикаа охриѓани на 15 октомври да излезат на гласање, да го дадат гласот за број 13 и продолжување на патот кон посветла и посрекна иднина. Бевме со народот и меѓу народот. Пружаме рака на секој граѓанин. Сите сме една целост, едно заедништво, една душа. Секое катче, секоја улица, секој прак е Охрид. Остваривме непосредни средби со сите граѓани на Охрид. Водевме исклучително позитивна, слободна, фер и достоинствена кампања. Токму затоа, граѓаните може да бидат сигурни дека новите проекти што ги нудиме со новата изборна програма ќе се реализираат во период од 4 години. Сакам да ве повикам, сите граѓани од секој дел на градот, македонци, турци, срби, бошњаци, албанци, роми, египтјани, власи и сите останати кои сакаат да бидат дел од прогресивните идеи, да пристапите кон нашиот тим и заедно да действуваме во насока на подобрување и унапредување на општественото живеење во Охрид. Ве повикувам да дадеме поддршка. Заокружете го бројот 13. 13 за напредок и прогрес, 13 за доктор Митко Тилевски и за советничката листа на ВМРО-ДПМН, докажувајќи дека сме за продолжување на напредокот, принципите и вредностите и сакаме Охрид да продолжи кон посветла и посрекна иднина. Продолжуваме да следиме нашата патека со ваша целосна поддршка, со истата љубов и посветеност како првиот ден. Искрено верувам дека изборите на 15 октомври ќе завршат со најдобрите резултати за Охриѓани. Нашите сограѓани ќе добијат соодветни услуги, услуги што ги заслужуваат. Ние сме луѓе од збор. Тоа што го мислиме, го зборуваме и го правиме. Ние ги исполнуваме нашите ветувања. Рамо до рамо со сите вас од сите места на Охрид. Македонци, турци, срби, албанци, роми, египјани, власи. Бидете со нас во оваа пресудна историска трка за Охрид. Вие го заслужувате Охрид, Охрид ве заслужува вас.
Ве повикувам сите граѓани масовно да излезете на своите избирачки места и на фер и достоинствен начин да го дадете својот глас. Гласајте на 15. октомври. Гласајте за бројот 13. Во Македонија, 2500 деца од предшколска возраст имаат оштетен вид. Ова беше истакнато на настанот организиран по повод Меѓународниот ден на Белиот стап 15. октомври во Државното училиште за деца и младенци со оштетен вид Димитар Влахов, насловен како различни посебни, а еднакви. Менуваме. На настанот беше потенцирано дека мора да се работи во насока на подобрување на условите за образование на лицата со оштетен вид. 2500 деца од предшколска возраст во Македонија имаат оштетен вид. Суера Талишан од невладината организација Детски свет Нов почеток истакна дека бројката од 2500 деца со оштетен вид е застрашувачка, бидејќи тоа се деца од предшколска возраст и во неа не се опатени децата од основните и средните училишта, високото образование или децата кои никогаш немале пристап до училишната клупа и дека ќе работат во насока на подобрување на квалитетот на образованието на овие лица. Нашиот фокус ќе биде активна донаторска сметка, каде што средствата таа донаторска сметка ќе бидат наменети за мултисензорна опрема, како и за мултисензорен простор и потреба која што е нужна на децата од најмала возраст до најголема. Велам, тоа е за каде што му помага на детето да ги развие неговите способности во ориентацијата во макро и микропросторот и мобилноста. Алишан потенцира дека Министерството за образование и наука веќе изготвило програма и од 2018-2019 година во Државното училиште за деца и младенци со оштетен вид Димитар Влахов ќе има преодно средно образование, тоест обшта гимназија. Директорот на училиштето Горанчо Јакимов рече дека се вложиле сите заеднички на учениците да им се овозможат услови и образование какво што им е потребно. Мора се повеќе да се работи на полето, на квалитетот на образованието, на условите и на наставните средства и помагала кои што ни се повеќе од потребни на овие ученици да може да ги совладат содржините кои што се предвидени во наставните планови. Инаку по повод 15. октомври меѓународниот ден на Белиот стап симбол на лицата со визуелно нарушување на видот. Во училиштето беше организиран настан насловен различни, посебни, а еднакви, менуваме. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Во Македонија викендов ќе биде претежно сончево и топло со умерен северен ветер кој повеќе ќе биде изразен вдолж по Вардарието. Свежи утра со температури од 0 до 8, а дневната највисока температура на воздухот ќе биде од 21 до 27 степени. Во почетокот на наредната работна недела се очекуваат и надпросечни дневни температури. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.